Алармот е вклучен. Земјава е под сериозна закана од свинската чума. Кај нас уште ја нема, но чука на портите. Соседна Бугарија ги броји уништените свиња и економски штети. Надлежните денеска на итен состанок, превентивни мерки велат се преземаат, но мора да се засилат за да се спречи вирусот, а ако веќе дојде да зафати што помалку фарми. Јас не би можел да шпекулирам, постојат реални шанси, значи, за појава на оваа болест. Прашање на време, затоа што еве и самите знаете се прилично е присутна во јавноста дека се пренесува и преку предмети и преку храна од животинско потекло, меѓутоа и преку дивите свиња кои што се сериозен извор на инфекцијата. На фармерите ќе им се делат прирачници и постери за побрзо да ја препознаваат болеста. Симптомите се температура, повраќање и црвени дамки. Од нив се бара на фармите да воведат сигурносни мерки за заштита, а на првиот сомнителен сигнал да ги повикаат матичните ветеринари. И тие мора да бидат будни, да ги поседат сите фарми и да им укажат на опасноста. АХВ пак ќе врши надзор во сточните пазари. Се забранува движење на животните без здравствен сертификат и на граничните премини зајакнати контроли. Туристите во својот багаж не смеат да носат производи од животинско потекло. На готов си факултетот за ветерина. Тврдат дека имаат капацитет и кадар. Екипа од 30 стручњаци за веднаш да ја откријат болеста, а потребни се од неколку часа до еден ден. Имаме обучен персонал, квалитетни лаборатори, најнова современа опрема за диагностика на самата болест, не само за диагностика, туку и за диференцијална диагноза на самата болест. Работиме строго со акредитирани методи. Неодамна имавме обучен персонал кој што беше во референтна лабораторија во Германија. Ги преземаме сите можни мерки исто како во целиот свет, но не можеме да ги спречиме дивите свиња да се движат, вели директорот на АХВ Атанасов. План ако болеста се појави веќе има, но тогаш спасот е само во убивање на свињите. Штетите можат да бидат големи, не кријат надлежните. Ако ние имаме фонд некаде околу 160 000–200 000 свиња, ако одите дека една свиња е околу 6000 денри вреди, ќе добиете, меѓутоа не значи дека сите ќе заболат и сите ќе бидат уништени. Се има точни прописи во круг од 3 километри кај што е појавено се уништуваат, меѓутоа ако има фарми кои што има добри биосигурнисни мерки, таму не би ги уништувале ако нема болест појавена. Во Бугарија преработувачите веќе предвидуваат дека чумата ќе го поскапи свинското за 50% до крајот на годинава. Кај нас вчера од земјоделство рекоа дека не очекуваат пораст на цената.